Мачето Петрик и глувчето. Еднаш мачето Петрик посакало да улови глувче. Тој сѐ уште бил малечок, но слушнал од возрасните дека мачките секогаш ловат глувчиња. Петрик многу сакал да стане возрасен што е можно побргу. Отишол во плевната. Одело натаму-наваму и гледа дека нема никој. Одеднаш нешто зашумело во аголот. Петрик скокнал таму и здогледал мало ѕверче. „Кој си ти?“ прашал Петрик. „Глувче.“ „А, па ти си ми потребно.“ „Зошто?“ „Не знам зошто, ама знам дека мачките треба да ловат глувчиња.“ Глувчето се насмеало и рекло: „Мачките ловат глувци за да си играат со нив мачиња-глувчиња. Сакаш да те научам да ја играш таа игра?“ „Сакам“, рекло мачето. „Тогаш застани во аголот, затвори ги очите и брои до три, а потоа лови ме.“ Му се допаднала таа игра на Петрик. Застанал тој во аголот, ги затворил очите, а кога изброил до три, не можел да го стаса глувчето.